Почитувани гледачи, добро вечер. Почна е вашата и наша емисија Арена, во која што, знаете, сами разговараме за актуелни теми и за она што се случува во македонскиот спорт, не само во овие моменти, туку и она што се случуваше порано. Прокоментарите се подготвуваат за Европското првенство во Хрватска, мета тоа нема да не биде тема вечер. Ќе поразговараме за се она што се случуваше во 2017 година. Знаете дека е време на доделување на награди. Сите федерации се прогласуваат за најдобри, најуспешни, сите кукаат, немаат пари, а никој не сака да си оди од функцијата председател. Не знам зошто е тоа така. Еве тема на која што ќе разговараме и вечерова и воопшто она што се случуваше и убавото, меѓутоа ќе го истакнеме и она што не чинеше во текот на 2017 година. А за да не, како би рекол сега народски, не заглавуваме никого од оние функционери што се тренери и така натаму. Оваа емисија ќе си направиме едноставно релаксирано. Ние решивме од редакцијата, спортската редакција на телевизија Сонце, моите колеги, уредници и водители на емисијата Полн погодок, иначе Игор Александрович и Јовица Симоновски. Колеги, добро вечер. Како се чини сега? Еден да сте водители, а друга страна сега сте ми гости. Како е да бидете гости во сосуната студио? Ајде. Добро, види, ја прво мора да признам дека се чувствувам малку чудно сега. Научен сум да ги отварам емисиите заедно со Игор, а сега ја отвара некој друг и јас сум во функција на гости на некој начин. И сега ми најде мани еден куп, нели, по јас тоа. Таман работа. Али во секој случај се надам дека ќе имаме интересен разговор на доста интересни теми, дека ќе го привлечеме вниманието на гледачите. Па се надам, Игор, замерки ти имаш ли? Немам замерка, добро вечер и од мене и до сите гледачи, нели, на твојата емисија, односно нели, ние функционираме беспрекорно како спортска редакција. И драго ми е што на овој начин еве ќе завршиме оваа година. И нели ќе прокоментираме за сите актуелности кои се случуваа изминатава година, особено на што го начнат и во најавата околу федерациите како се прогласуваат сите дека се најдобри, немаат пари, па не сакаат заминување и сето тоа. Па вообичаено е така, значи моето искуство до сега зборува дека во текот на годината сите се борат со беспарици, па едва и крпиме крај со крај, па зимаме вадиме од џеп пари, даваме, помагаме и така натаму. Ние сме интересни, тогаш кога они имаат проблеми како спортски работници да се појават на екраните и да кажат нели да кукаат условно речено. Тогаш сме интересни за тие федерации, меѓутоа кога е добро, никаде ги нема. Кога ќе заврши, Да, па после се недостапни за нас. Добро, тоа е нешто вообичаено, не е нешто ново. Веројатно треба веќе да се навикнеме на такво темпо во спортот. Можеме да смениме нешто, а нека не кукам. Дај Боже да смениме нешто, ние се трудиме, ама очигледно дека слабо иде работава во државата во спортот. Статија сега скоро ја пишував, малку и така изневирено се ова, се случува. Напишува дека дај да не се лажеме во спортот, има многу пари. Има пари. Па што никој не сака да си оди? Има. Ако ништо друго, и оние што отварат приватни школи во фудбал, во кошарка и така натаму, поидарка 15 деца, по јадарка, 15 јадарка една плата убава, зашто за еден страна тренинг? Точно. Значи, пред се у футболот, и тоа во Македонија добро се живее и од кошарката, и од ракометот. Па, особено, веќе станува јасно дека и кошарката има огромни финансиски средства, со оглед на тоа што се води вистинска борба за превласт во федерацијата, за тоа кој ќе го наследи Петар Нуновски, дали Петар Нуновски ќе стане или не. Петар го брани столчето како да е, не знам, кралско столче. Па бога ми со толку пари изгледа дека и класно стоќе. Знаеш како, второто име, сега, пред да дојдаме, нели, да ја снимиме емисијава, второто име, баш имаше тема со едни пријатели, седев, ми кажаа дека е вториот Орце Камчев у моментот, дека секаде е вмешан, да, интересни факти добив, и веројатно има зашто не го дава столчето, не дека нема да го симнат, меѓутоа,
Да. Влезене во градежништво, влезене во уште пет други бизнеси за кои македонската јавност уште поима нема. Така да, некако изгледамо година Димакот како втор Орце Камчев или некој голем олигарх кој никој ништо не му може моментот. А добро што имамо тоа врска со кошарката, некој си треба бизнеси колку сакаме и тоа влијанието како председател. Апсолутно, многу погрешно водење, многу погрешно работење, она што и Сојовица го коментирам изминати во емисии, така да мислам дека каков играч беше, требаше уште 10 пати повеќе да даде за кошарката во Македонија кога престана да игра кошарка и нели кога престана можеш одма да биде на функцијата, можеше да се бори за ова место, а сега некако се гледа дека е од потреба, се гледа дека е партиски, значи да не се лажеме тука, сигурно брани некој. Има многу работи за кои што не треба да се лажеме. Да, баш така. И како да ти кажам, сигурно е дека брани некакви интереси на некого, тоа е факт. Добро, чудно е тоа што се и ти, мислам, добар мовет направи, исто така и Перо имаше добро прашање, каква е врската шо, ако нека си терон бизнес, нека остави федерацијата. Веројатно и него треба да сјадамо е јасно дека од кога презема федерацијата, кошарката во Македонија, оди надоле. Прва зона. Зоната, од дивизија, сега сме во дивизија. Во Европа, кој значи? Не можеме да ги победиме Косово. Косово има репрезентација едва и неколку години, 2-3 години, не знам, 4, поима немам. Што се надпреварува, мислам, на официјални надпревари. Так. И не можеме така, да Косово. Да, е сега среќа што имаме уште репрезент во АБА лигата, меѓутоа и гледаме каква е ситуацијата, и МСТВ е слаб. МСТВ направи една смена комплетна на раководството, за извршен директор да е Тони Крнчаров. Да, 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 да. Дочи кошаркар, ајде да кажеме, таму е Ѓорѓе Воинович, таму се и други, има многу легенди, многу легенди дефинитивно. Значи се надеваме дека ајде, кошарката на кошаркарите, ме спортот на спортистите, нели? Па Билки ќе тргне работа. Меѓутоа што се десува е сега како ајде наследници на Пеце, пошто е евидентно дека клубовите му се кивни и судиите и сите ќе го сменат. И он е свесен дека ќе го сменат само за 15 дена ја одложи целата работа. Знаеш што беше чудно? Значи, он се повика Петар Нумовски, некој дискреционно право на председателот какво право. Требаше да биде сменат уште на ова редовно собрание, да. Не избрано, ќе кажам. Значи редовно собрание. Меѓутоа кога беше точката разно, не и кога требаше некој да поднесе таква иницијатива за промена или слично. Имаше кој? Да. Значи, имаше се јавија. Петар Нумовски нели демонстративно ја напушти седницата и каже дека не ќе да учествува во заматени игри. Што е да, де факто нема право на тоа, меѓутоа е, не знам, веројатно неморално, не етички. А нели се заматени игри да ја доведеш кошарката на едно чудно ниско дно, нели? Не знам кој за какви заматени игри, значи он остана недоречен во однос на тоа. Значи каже и си отиде. Така да проблемот е што зборот председател малце некој на други начин ни го разбираат и сваќаат кога некој ќе стане на нешто председател. И многу интересно што не само Петар Нумовски, апсолутно за мене човек без морал. Значи тоа е факт, секој од морални причини, поготоа јас да сум бил таков играч како него. Ако гледам дека не оди, сигурно ќе се заминам. Ама ете, карактерот на терен не е исти како водење на Кошаркарската федерација. Меѓутоа не е единствен во спортска вафела, не само во кошарката, општо во спортот во Македонија, да луѓето немаат морал. Може да имале пред тоа, меѓутоа кога ќе дојдат на функција, забораваат многу работа. Чигор, јас не знам, краде искрено не знам, кога и како изби конфликтот меѓу Перо Антич и Петар Нумовски. Така. Значи не сеќам, тоа е година или две наназад. Веќе поминаа. И можеби нешто повеќе. Да, многу работи поминаа, така да нема ни текно. Меѓутоа и денеска Перо Антич не сака да добиде причетен кога е Нумовски тука. Добро, види. И на доделувањето не беше. Не беше. Без оглед што игра сега за Звезда и така натаму. Не сакаше да е во репрезентација, не сакаше да е дека е он председател. А не верувам дека Перо таква за да не игра за репрезентација. Значи Перо Антич, не знам, претпоставувам дека во тоа време играше во NBA лигата и претпоставувам дека тоа беше голема причина за барем периодично да се откаже од националниот дрес. Меѓутоа сега кога се врати во Европа, можеше повторно да помогне за тоа што играше по 20 надпревари во месец во NBA лига, значи можеше да игра и за репрезентација 2-3 надпревари, така. И дефинитивно причината е пес. Еве докаси тоа кога не беа нешто, они беа скарани уште во репрезентативните денови нешто.
И тоа веројатно, не знам, тлеело, ви се ги избина порушина, која пеца стана Извините, значи, Пиро Дечек сака да се посвети на семейството, значи, доволно ме е кошака, вамо тамо, не сака да гнази репрезентација, меѓутоа, не помина месец дена, тиде во Звезда. Апсолутно. Значи, врете, ја разбирам дека е во година, веќе 34-5 години, колко 35. Има. 35, и да. Така натаму, меѓутоа, сепак, макар едно полувреме може да изигра кој ништо друго. Да. По време на довлегување во Звезда. Доволно е присутен да биде. Така. Доволно е присутен да биде, збориме за големина, значи Перо Антич. Значи, збориме за величина од кошаркар. Значи, има три европски титули, има играно во НБА. Значи, нешто што, не знам, можда долги години нема ниеден... Нема да се појави. Да, репрезент нема да се појави во македонската кошарка, за да е стигне таа негова величина. И верувам дека ќе дојде неговото време да на некој начин ја оправи. Реално, само таков лик со карактер, со цврсто размислување за кошарката, што сака да оди напред. Пред секој ќе видиш дека човекот е хуман, значи дека се пишува, дека помага на луѓе, на деца без родители, на сето тоа, и тоа не е само од сега, него од средношколските денови, бидејќи учевме заедно во средното училиште Гоце Делчев. Познавајќи го, збориме за величина која, не знам, не можеме веќе да ги ставиме на кантар. Значи, у било која ситуација, не знам, Перо Антич, колку треба да биде крив за нешто во Македонија, во кошерката, за јас, како спортски работник, не знам вие како размислувате, да се дрзнам да кажам нешто против него. Не, бар да сега не направи ништо за да... За разлика од... Да, добро, веќе има, имаме шанса, ете, спомна некој кој што може да оправи кошерката, имаме шанса во името на Владо Илиевски. Апсолутно. Подлеса кандидатура. Јон има направено многу за Македонија, има голем искуство. Не сме да го заборавиме и Данијел Димовски. И Данијел Димовски. Со него бевме четврти во Евро. Апсолутно. Во една емисија, во кој поводо, значи, заедно сигурно баш говоревме на таа тема. Значи, Данијел Димовски, под негово водство, кошарката во Македонија функционираше беспрекорно. Единствената причина што може би, не знам, падна од таа председателска фотеља, би рекол, е тоа што беше намален квалитетот на лигата. Ја не гледам ниту една реална друга причина сега? За тоа. Меѓутоа, тој беше немалку виновен за такво нешто. А што се покрена сега? Го сменија Димовски, дојде Нумовски, колку е појака лига? Трнав му штана полошо. Веројатно сега сватија тимовите, клубовите и сите оние кои што го сменија Димовски, дека сгрешиле. Тоа е тоа. Зборев ми со Игор исто така во истата емисија, значи дека добро би било и да се направи еден или дуел, мислам дуел, тандем Владо Илиевски со неговото искуство пред се од Словенија, добро. Каде што Словенската федерација кошаркарска е едно од нај би рекол добрите во овие простори, најдобро поставени, со поставени работи и слично, во тандем со Димевски. Со Димевски. А да Димерски пак е од друга страна ги знае најдобро работите. Јеца во веслањето има две дисциплини, имаш двоје со и без кормилар. Имаше селекторски дует, нели не знам, данска, норвешка некој ракомет кој е. Да, има и шведски фудбалист има. Тоа би било утопија на некој начин затоа што сега се нели против кандидати. Меѓутоа, добро, нема, мислам дека таа идеја е. Ако е во интерес на кошарката, зашто да не? Затоа што мора да се променат многу работи за да се Единствено, мислам, они може да најдат заеднички јазик. Има еден предлог таков ми се чини од Димерски, читав во една прилика, дека сака заеднички со Владо Илиевски, ама тоа беше да тргнат во уривање на Петерновски. Не знам дали концепцијата понатака ми е слична или иста, доколку е слична, зашто да не. Подпредседател, значи не е битно, битно е да функционира нешто. И тогаш би докажале дека не се тепат само за фотелијата, туку се тепат за доброто на кошаркато. Не знам, некако исто ми делува како еве и фудбалот, мислам дека знаеш како? За фудбалот Бога ми имаме тема 2-3 емисии. Знаеш дека Копа не каже за да, ама некако исто делуваат тие две федерации, знаеш како неуништливи, како не ни можете ништо. Буквално режимски. Значи, стварно тој избор режим, дури сега се чувствува кога веќе гледаш дека со, не знам, она брод која ќе закотвиш, која ќе ја фрлиш котвата, нели доле, не си одат по, не знам, никаква цена. Веројатно треба некој на сила да земи и да ги сврли дека стварно не работеле добро.
Значи не знам. Така. Значи има имаш викаше да станам председател или директор, ќе се врзнам со ланци за фотеља. Ако ме бркаат од местото со се фотеља, да ме фрнат, значи ќе многу јубо. Тоа е тоа. И мислам дека, да, мислам дека, знаеш како, што кажавте, кошерката, што се смени, ништо не се смени, единствено што се појави пак работнички да конкурира, не им зете, нели? Ама многу е лошо што не само кај нас ете, и во Србија, например, знаеме Партизан каква величина е, па како се смени одеднаш политички звезда да биде доминантна екипа. Е, Вучиш сега там. Да, како да биде доминантна екипа, и многу ми е драго што работнички е сега повторно стабилен, исто и МЗ-те, па малце се врати тој, драж се врати и навивачите на трибини. Да. И тоа не може, значи, никоја федерација, ни Петар Нумански да каже дека они оправиле нешто за тој клуб, дека они ги вратиле тие гледачи. Меѓутоа, верувај, сите они си го собираат тоа како плусови. И јавноста, што е најтрагична јавноста, тоа го голта и како ќе се пласираат информациите, така ги гледат. Интересно, и интересно е оваа тема сега начна едно прашање ми спровоцира наставно. Кога има успех, федерацијата е заслужна за тоа. Кога нема? Кога нема, што има федерацијата со тоа? Па, тоа нема никаква одговорност. Клубски обврски себе, ние раководиме кошарката, не да. Футбол, значи, не. Нема никаква одговорност. Тоа, и тоа, и тоа, тоа е, значи, во секоја федерација исто. По буквално смисла. Не знам, веројатно, затоа испонував преска. Значи, треба промени, особено во кошарка, да сега како таа тема ја начнавме на почетокот на емисијата. Ќе продолжиме со футбол, знам дека треба... Игоре двај чека се да се промени, како... значи, дефинитивно. Малко. Без такви промени, кои да дојде председател на федерацијата, нема... Знаете што интересно, ќе кажа на два чета, во една прилика, разговарав со еден председател, ај се да не го именувам, нема смисла. Добро. И ка, абе, јас ќе си одам, ама нема на кого да ја оставам, да го оставам спортот. Па не, тој спорт наследство од татко ти. Значи, ако не ја бива работава, ќе си отидеш, ќе дојде Јовица, Игор, Перо, не е битно, нека пробон, може би има по-добри идеи. Значи, нема на кога... Увај се парите, Перо. Тоа е тоа. Значи, нема тоа на кога се... да го острам, ајд, мајка. Тоа се приказни, значи, увај се парите. И... Увај се парите. Да, и убав е тој изговор, нема на кога да острам и сето тоа. Тоа знаеш како е од искуство кажено реченица за со било кој да си разговарал. Меѓутоа, срамота е од четврти во Европа, во кошарката, за толку краток период сега да играш у Безона и да играме со репрезентација како Швейцарија или не знам кој, кај за што... Во прошање се само 6,5-7 години. Да. Тоа е очејно, во најмала река. И што е најтрагично, јас не гледам, веќе не гледам млади кои што може да дојдат, Војдан, Дамјан, Стојановски, Антиш... Изминува таа не се млади. Да. Не се млади веќе. 30 години има грома. 30 години, да. А млади нема најава, да, нема најава за нешто добро во кошарката, реално на репрезентативен план, затоа што не гледаме млади деца кои може да понесат товари, перспектива и сето тоа. И смена на генерација во репрезентација. Во Шпанија, малио, како ќе Димитриевич, Димитриевич, да. Димитриевич, може би ќе стане еден од најдобрите македонски кошаркари во историјата, според мене. И тука е Младеновски, кој што направи трансфер, во странство игра успешна сезона. Да, прилика, ама треба да игра, гледаќа, треба да игра. Скокови во понатпревар. Ги имаме ли ние во репрезентација, ги немаме? Па Тор, имаше некој проблем или со Нена Димитриевич? Ние сме, за доктор ние сме ние за изговори, ние вечето ќе најдеме проблем. Точно, точно. Само за да не е спадена. Ајде да свртиме се тука. Ајде. Ајде, стајте го. Пеце ќе биде смена за 2-3 недели. Сигурно. Да, дефинитивно. Така. Имаме фудбалски, ова ни е најуспешна сезона во историјата. За кого? Па за раководството на фудбалската федерација. Mm. И за председателот Точе Георгиевски и за компанија. Значи најуспешна федерација и за селекторот и за и ние тоа се ова е раководство кое што најмногу направило. Најуспешна федерација според агенција за млади спорт е ракометната. Е, сега според разговараме. Мислења... Рако... Па, зборуваме, нели, за едно по друго. Да, ако гледаме од аспект дека се пласиравме на Европско првенство U21, меѓутоа, е успех. Ама зашто селекторот на репрезентација го кажува тоа, дека тоа го вбројува во најуспешно, првен го кажува успехот на младите фудбалери, како да тоа е заслужен, и после му кажува дека во оваа година ние немаме пораз. Значи дека имаме само еден пораз од Шпанија. Значи првен си деј се сложиме дека е најуспешна поради пласманот на Европското првенство. И тоа не може никој да го спори. На младите. На младите, да. Значи ако збориме за селекција, значи
А види, ние не сме од типот на спортски работници кои доаѓаат по редакција и ни даваат по 200.000 денари месечно. Значи, тоа е факт. И тоа не може да се измени и ние веруваме да ни ги стават тие пари на маса. Ако е лошо, ќе кажеме дека е лошо, нема да ги земеме тие пари. Значи, многу е тешко. Треба да работиш против себе. Да, ќе треба да работиш против себе за нешто да ти гори внатре душата, а да викаш, леле, најдобри сме. Значи, не сме најдобри, апсолутно. Е, сега, некој што сака успехот да си го препише дека е вау, мислам дека е тоа добро стратешки смислена позиција од Фудбалската федерација од причина што сака таа приказна на младите да се надоврзе на селекцијата. Нели, дојдоа младите играчи, условно млади играчи кои ја засилија репрезентација, кои мене ако ме прашаш на надпреварите кои ги одигра селекторот, пето место во една надпреварувачка група, да, резултатите зборуваат. И ако сакаат ќе зборуваме за од кога е селектор за неговиот цел скор, значи победи, порази и нерешени, секако тоа е негативен, така да не знам, мислам дека што се однесува до Игор Ангеловски, за мене, не знам што и да кажам, ќе погрешам, затоа што не може да кажам нешто добро. Именјак ми е. Ќе бидеме на тапет. Слушнав во една ситуација, сега скоро да ти кажам, од една продукција, слушнав дека не бил многу лут. Е сега, да, неговите, тоа, ова се негови зборови. Го цитирам, значи, зошто ме напаѓаат мене, нека го напаѓаат Илчо. Значи, не разбирам... не разбирам ни јас да ти значи, кажам. Да, зошто го критикуваме него... Па кој го се ставаат имот? Апсолутно. Значи, многу добро се разбирам. Кој го се ставаат Да, многу добро се разбирам. Да, види, од фудбалска перспектива, значи, имавме успешна година и тоа никој не може го порекува. Јас ми е некако најмирен тука, па добро се. Абе, види, ако сите се служуваме во све, онак ќе испадне дека некој ни кажал што да зборим и ајде, така. Добро е да има различни мислења. Знаат дека нема договарање, дека да. Секој збори што. Да, успешна година од аспект младинците на Европско, Вардар, прв пат во историјата. Тоа е клубски, значи, тоа затоа зборам од фудбалски аспект. Значи, меѓутоа, федерацијата не е виновна ниту за успехот за младинците. Не е ни за пласманот на Вардар, ни пак за а селекцијата. Федерацијата, значи работа на федерацијата е сосема нешто друго, нешто што воопшто не го правиш во изминатиот период. Не знам, ја уште не гледам, еве сега имаме добри резултати со младиве, меѓутоа коцките Нигор со до 19 години. Што обезбедија елитни квалификации првпат после 13 години, ако не се лажам. Да. Селекторот едноставно има среќа. Значи го има Лиовски, се погодил да ги играш. Го има Лиовски во најдобри, не знам, во најдобри години и во најдобро животна форма. Значи, ги му дојдоа младинците спремени да гинат на терен, спремени од Благоја Милевски. Значи, он не напри ништо со нив, дојдоа тешките спремни да изгледа на терен и да ораат. Значи, се, тоа само требаше ги стави на место точно, да ги уиграме. Точно, значи, сите работи, сите коцки му се поклопија. Тоа е среќа за мене. Проблем е фудбалерите молчат. Тоа е среќа. Значи, фудбалерите молчат, што сакаме да кажеме, точно, не е само за Игор Ангеловски, фудбалерите молчат во поглед на тоа, не памтам селектор да не се офајдил од фудбалерите. И све додека молчат, фудбалерите, ќе биде вака. Значи, сите ние знаеме позади соблекувалната што се случува, меѓутоа никој не ќе да каже. Кога доаѓаат репрезентативци и ми кажуваат за селектора, бе, осте не можам да го гледам, играм за да имам подобра кариера и иднина и сето. Тоа е у тие менеджерски игри, нели? Да. Значи, се доека молчат. Значи, сега најкриви се за мене репрезентативците. Оние барем што дале пари за да играат во репрезентација. И не е само со овој селектор, него и со изминатите. Тие ќе молчат до гроб. Така е. И не е само со овој селектор. И со сите предходници било така. И знаеме дека е така, меѓутоа знаеш како викаат се удираат во гради, нека кажат, нека докажат. Притекнува. Е, добро де, ние имаме докази за еден селектор. Поравешни кој што дала 30.000 евра за... Точно. Да, точно. Од менеджер има земено. Точно, точно. И тоа е уште постој. Па имаш и лета и Мерцедес едно време, па. Да. Не знам што е, нели? Лета Мерцедеси. Така е. Мовезов ми беше само да завршам тоа преска што кажав, значи колку и да е успешна годината. Од фудбалски аспект
и дури да е сварно успешна, за тоа не е виновна Фудбалската федерација на Македонија, а за овие успешни резултати на селекцијата, повеќе виновен е Благоја Милевски и добрата форма на фудбалерите, отколку Игор Ангеловски. Веројатно ја да бев селектор, да ми дојдат тие фудбалери, во тој момент во кој што дојдат, па може би ќе имав и подобри резултати. Ајде прашам нешто, толку ли е тешка селекторската функција? Е, па види, играм фудбал менеджер. Играм фудбал менеджер. И како сте? Со Македонија сум негде околу 25-6 место на рангиста. Си подобро да ја те ставим селектор. Можам слободно да пуштам CV и да се терам. Ама не можеш да извадиш толку брзо лиценца како нашиот актуелен селектор. Значи, тоа е точно. Тоа е точно. За едно година и пол до две не можеш толку брзо да извадиш. Значи, во фудбал... не мислам да ги побрзовиш. Па добро, да. Во Фудбалската федерација има многу неболози. Значи, претерано многу. Јас не знам, еве се отвори милион приватни школи фудбалски, не им организира некакво надпреварување. Ги остава така. Му текнала на Јовеце, ќе се отвори приватна школа. Зошто? Зашто ми требаат пари. Така. Зошто требаат пари за да преживеам? Кој си ти сум играл 20 години фудбал? Добро. Место го кооптираат да работи со во федерација, они го пуштаат да лаже 20 деца. Така. Пример. Понатаму. Така. Одиме понатаму. Лицензниот систем никако да мрдне тие минимум услови за да се игра фудбал во Македонија. Значи, прво и основно, немаме инфраструктурни услови. И чао пријатно, не вика 2020 година кој нема стадион што е со сите нишани, нели? И така на му се облекувални и слично, нема да игра у прва лига. Ама биди Вардар, Вардар биди нема да играш. Не се зазема стаф еден така. Понатаму, не сака да формира здружение на праволигаши, ма тука и кривам и клубовите. Така е. Здружение на праволигаши. Мислам дека тука си покриви клубовите. Клубовите се, да, меѓутоа треба да инсистира федерацијата, луѓе, дајте направете си, не сакам се замарам со вас. Земете си го на преварувањето во прв степен кај вас. Јас ќе си имам други работи. Трета работа, не се привлекува публика со апели и кампањи. Значи, ако како викам, ако не е интересна емисија, треба да направиме нешто ќе го земеме до мраз да биде поинтересно да ја гледаат многу повеќе луѓе. Нели така? Значи, направи нешто, дали младинци ќе играат, дали пионерчиња ќе играат, дали чирлидерци ќе ставиш, дали културно уметнички друштво, не е битно, ама нека биде тоа нека забава за народ. Гледав една слика, Перо, извините те прекинам, случајно ми излезе на интернет. Вика Скопје 1990 прва, ако не се лажам, 92-а. Стадионот полн. Значи, полн. А, да. Знам која слика. Така? Да. Веројатно може ти имаш видео на истата. Да, значи, импресивна слика. Викам, добро, ова, викам, која ќе... Значи, станува збор за натпревар прва лига. Шпанија нега наполни стадион. Не, зборам за наши услови, за наша лига. Прва лига македонска. Да. Значи, тоа мислам дека воопшто нема да го чекаме ние. Ама вие, Јовеце, имаш у македонска лига, сега не знам кој играа таму, Осого, не знам кој беше таму. А, за... 8-9 илјади публика. За Вардар, за Вардар не готино. Вардар не готино со кој беше, значи не беше Вардар. Тикнеш со... Од Кавадарци. Така. Од Тикош. Да, не готино од Кавадарци, нешто така беше. Дерби, регионално дерби. 8 илјади публика, значи народот сака фудбал, ама треба нешто да го пружиш. Да, абсолютно. Точно, точно. Абсолютно. Знаеш како? Фудбал, фудбал сите сакаме, фудбал сите сакаме. Фудбал никој не придонесува. Значи, што сакаме, можеме да збориме. Последните десетина години е тотален хаос. Значи, тотален хаос е и не може да се измени. И на улица, кога разговарам со некој за фудбал, кога ќе прашаш некој зашто не идеш на стадион, што барам таму? А знаеш дека висел порано? Да. А знаеш дека идел порано на стадион, си седал до него, си грицкал семки, што се вика, си навивал за клуб, си бодрал, меѓутоа, што барам таму? Значи, кога... Нема како да гледам. Многу е тешко, многу е тешка. Многу е тешка таа мисија сега да се врати доверба на гледачите, да се врати драшта, па не знам каква да биде лигата. Значи, ајде да спомнеме премиер лигата за кратко. Тоа е условно најбогата лига во светот. Дефинитивно. Меѓутоа, ни спонзори се откажуваат, ни гледачи. Значи, гледаш таа култура колку е развиена, а сети се дека до 90-та година, до 91-та година, англиската лига не беше премиер лига. Него од проблеми, од хулигани и сето тоа, како за еден период од 10 до 15 години ја сменија првен лигата и наредните 10 години ја направија најбогата лига во светот. Они не направија најбогата лига преку ноќ, него осмислено.
Дефинитивно, тоа си е стратегијата, е цела наука. Апсолутно. И тука можеме да кажеме дека Федерацијата на Англија има голем удел во тоа. Е, тоа е тој плюс. А не е Федерација кога ти ќе направиш успех со репрезентација, јас го направив ова. Не си направил ти ништо. Ти само си помогнал на фудбалери, си им дал шанса да играат да за национален дрес и да го пружат максимум. Ми спомена дека многу ми насера, че се слагаат и не се согласуваат, се нас не е важно. Кога сакав јас да снимам на терените на Фудбалска федерација, ми беше забрането. Заради тоа што не сум го сакал председателот. Јас викам, и тоа излезе портпаролот, не е битно како се вика. Значи, излезе портпаролот и ми вика, па нели не сме направили ништо одека. Јас му реков на снимателот, спакувај се, да си одиме, а него му реков, сигурно не ставивте рака у джеб да извадите, нели, па да го направите ова. Ова не е проект на Илчо Ѓорѓевски, него на Хари Хаджилистачки. 2010 година е почнал. Ама ти не сакаш, ама нема што да се сакаме да сите. Јас, значи, може да бидеме коректни да соработуваме или да не соработуваме. Вие избирате, значи, кога зборувам соработка, не во смисла подкупи така натаму, него едноставно да бидеме коректни. Ако јас кажам дека ова не чини, прифати дека не чини. Или ако јас сум погрешен, дека сум безгрешен, ќе скоригирам и повели и дојди во студио. Јас милион пати сум канал луѓе од Федерација да ми биде гости во арена. Сите ми одбиваат. Еден селектор... За нас се недопирливи. Да, не смеам, имам таков договор. Проблемот е во тоа што негативните коментари, они ги сваќаат како навреда, а не како... Позитивна критика, нешто се треба да се исправи. Да. Не мора да значи позитивна, негативна критика. Како критика? За нив тоа е навреда. Апсолутно. Тешко е да бидеш... Мислам дека тоа е најголемата причина за... Тешко е да бидеш објективен и реален. И сега, кога си објективен и реален, како спортски работник, е проблем тоа што викаш ти, и против мене идеш ти, ме навредиш. Така, не одам против тебе, само кажам оно што до сега си го сработал. Нас тоа не е работа. Така. Значи, одредени медиуми, гледаме и портали, како пишуваат и прават, дека ние, моментално јас, кога ќе прочитам од одредени колеги, дека ние со АС селекција, јас се осеќам, кога ги читам нивните текстови, дека ние сме освоиле светско првенство во фудбал. Северна Кореја. Значи, буквално Северна Кореја, баш Северна Кореја. Значи, јас така се осеќам и тоа интересно е тоа смислено како еден медиум, па после 3-4 дена друг медиум, а све суштината на текстот е ист. Значи, тоа се веќе релативно готови текстови, не е само ај напиши нешто добро у моментот за мене, не знам што. Значи, ние имавме избори. Па негде во 11 часот кога беа изборите, гледаме текст, дали да се одлече внимание, кој беше, не знам, многу пресмешен, дека селекторот, пази, Трабзон, на избори, така. Да, дека ќе подпише во Трабзон. Значи, небулоза. Значи, страшна небулоза. Значи, излезе ни тоа текстот интересно во медиум. 11 часот на вечер. 11 сад на вечер. Никогаш во историјата на тој медиум не е излегол текст после 7-8 на вечер. Никогаш, во буквална смисла. Да. Тоа може да се провери. Апсолутно. И за што разговараме тука? Значи, за што разговараме? Има многу нарачени, разговараме за многу пари. Ние знаеме, не знам гледачите дали знаат, дека годишно Федерацијата добива од УЕФА 3,5 милиони евра. Така. Само за функционирање на администрацијата. Така. Односно, нели за, како се каже, за репрезентација и така натаму. Така. 3,5 милиони евра. Убедливо најака федерација во Македонија. Тоа е многу пари. Ама не се тоа пари. Тоа сакам да кажам. Значи, преку проекти и така натаму, сигурно уште 20-тина може да се изводат од таму. Ако не и повеќе. Значи, проекти. Тука се телевизиски права на репрезентацијата. Ти идат преку федерација. Да, тука се спонзорските договори. И слично. Например, Македонија, кој игра фудбал со некоја репрезентација во квалификации, на стадионот наш, значи од Скопје, на Филип II, не може да се види македонска реклама. Не за тоа што УЕФА ги продава. УЕФА ги продава. Таму тие пари пак одат преку федерацијата. Само да кажам, продава УЕФА ги продава ти реклами, отколку што може да ги она што е твое. Продава многу поголеми реклами УЕФА, отколку што може ФФМ да најде. Значи се роди за пак поголеми пари. Дури тоа што УЕФА ги продава може би е подобро за ФФМ. Не се замара. Со такви, мислам, менеджерски, нели... Нема веќе кучинери,
кои што као Sport 5 што беше и така натаму и купуваат тие правата и после они си ги продаваат. Не УЕФА кога беше пред година 2-3 ги укина тие работи и си направи она продуцентска. Та, тогаш беше ни. Тогаш ги тоа. Имавме не знам Брацо, мислам дека Брацо беше да, беше, да се воде сите работи околу репрезентација. Он беше нови, да, он беше со СВРСА. Па направи сте 5 фирми, последе не е битно. Па добро, тоа беше смислено и зашто отворите тези фирми и сето тоа. А, каде е времето да збориме за успехот, да речеме, против Ирска Ставревски, кога даде гол, а Метеон не знал дека тој надпревар е продаден. Еден. Така, беше, дека е продаден со Нико Панов и Ламбер Рудов, да, а Метеон не знал гол. Кај се тие времења да збориме за... Да, кај се тие времења да еве да збориме и тогаш имало проблеми. Значи не е дека нема, секогаш ќе ги има проблемите. Работата е како федерација да ќе се соочи со тежината на проблемите у моментот кои се настанати. Значи оваа федерација освен што се пишува дека е најдобра, дури подобра од англиската, затоа спомнав. Значи дека е подобра од англиската федерација и дека не смее ништо да се каже лошо, многу делува на политичката сцена која имавме до пред некое време и тоа е многу лошо, се преслика, односно сигурно можам да кажам дека федерацијата беше сигурно користена за некаков параван за други финансиски работи кои ние можда и никогаш нема да ги дознаеме. Значи ние знаеме само за пари во федерација. Значи што стана со она председателот е вработен во федерација, Јуче е вработен во федерација како директор, менаџер. Генералниот секретар Поповски му е него надлежен, како се вика? Испаѓа дека има поголема функција од него. Така. Так. А овој му е председател на генералниот секретар и се друго трио како да... Па добро, ти се самото тоа што значи Илчо сам си е дурел од плата да си каже колку плата ќе зема. Само по себе говори за све. Што друго пише мове да преме? Значи сам си се ставал добро, стајте ме тоа, за да земам плата, за тоа што мора да земам плата, да ме, како беше мојето, живеам од футболот. Па сите председатели претходно живеа од футболот. Но шо живеа? Хралампија, значи имаше, не знам, милион бизниси, може би, ама ако не, од живееше за футболот. За футболот, значи други. Значи, за Хралампија, Хаджилистарски, една работа можем да кажем, сигурно дека нема земена динам патен трошак. За патен трошак. Тоа е на што го знам сигурно. А иначе по дефолт председателот на федерација е неплатена функција. Е перо ја да си дозволам да те прашам, значи нешто како поискусен новинар. Хайде. Да дозволам во твоја емисија. Како? Ти ги имаш фатено, значи претпоставувам дека и Дзинго. Да, од Дзинго навака можам. Да. Така, сите председатели. Ламберно. Точно. Можеш да ми кажеш каква ситуација имаше тогаш? Од новинарска гледна точка зборам. Као спортски новинар. Не као тоа што ние сме читале по медиуми и тоа што... Каква ситуација во смисла на што? На сеопштата слика на во футболот во Македонија. На работењето на федерацијата, пред се мислам. Секојаш федерацијата беше отворена. Добро. Дзинго го интересираше Силекс да биде прв и ништо друго. Јасно, беше. Да. И беше прв. Значи, тоа дефинитивно ти кажам. И имаше мерак, пошто секојаш Варда бил конкурент на сите клубови. Ако викнат навивачите во авион против Дзинго, Варда го казнуваа доле. Не го интересираше ништо, меѓутоа си функционираше. Како функционираше? Функционираше добро. Беше врвулица од луѓе, секогаш, во куќата на футболот. Новинари, спортски работници, вработени, невработени и така натаму. Секој што сака може да влезе, да се види, да се поразговара, да се напие кафе, да се излезе. Кога е пресконференција? Е, кога не. Значи имаше душа, имаше како да ви веста. Значи дури во него време се иако имало проблеми. Да, проблеми имало секогаш. Меѓутоа имаше душа фудбалот до заминувањето на Хаджилистарски. Хаджилистарски беше исто отворен за. Да, добро, него ја го фатив, значи како спортски новинар. Значи имаше брифинг секој вторник, можеше да се влезе во федерација, да си направиш мојот, да влезеше кај него, да чукнеш ако немаше. Ако не беше зафатен, еве јас лично сум него. Добро ден, може ли да дојдам? Може, влези, пеонот ќе си направиме обед, што ме интересира, ќе си прашам таму. Фала, пријатно. Значи никогаш не вратил никој. Сега да не можам да ме запре некој и да рече кој сте вие? Ќе кажам, фала, ја ќе си одам. После 20 и кусур години ако ти ме прашаш кој сум или што сум, а ти си застанал тука или
Jovica, da se javi Mihajlovića, da li će te primiti. Pa ako ne se ga te primiti, čega će ti kaže da se ostane, ako sam se znaje. A ne samo to, u lični karti proveruva čuda jedno od drugog. Pa... Mnogo interesno ovo što ovo kaže. Zaborav me možda ako sportska redakcija. На крајов е, јеме петок, нели утре уште, пардон, као работен ден. Тоа отидеме да пробаме, онака, сите тројца до Футболска федерација и да видиме што прават луѓето тама. За водене ќе одиме, како ќе се вратиме. Ќе се вратиме, како? Јас сум разговарал со луѓе, останав пријател со сите вработени тама, дефинитивно. Сите се биле тајменици, као сега што било, никој што не било. Значи, луѓето се, едноставно, као затворени се. Кога затоа се да не може да дојди кај мене, ве јас и те пуштам, ама не треба ти да ме пуштиш. Јас треба секојаш да ми биде отворена вратата таму, да. Да не може да влезат, ајде, тргни на една страна, ама да не може да влезат, примерен, Коче Димитровски ден, Мето Спасовски ден, вамот, да не може да влезат во таа куќа на футбол и се замисли, доаѓа Кочо или доаѓа Мете и, вообще, кој сте вие? Чека да ве најавам, шовече. Знаеш што е интересно? Што сите, да, сите и легенди што збориш, некој бил, некој не бил во ова време додека Илчо тамо, сите за сите си зборат, ај бе, го купи овој за толку пари, го купи овој за толку пари. Значи, самите меѓу себе, фудбалски легенди, го си го зборат тоа. За мене, знаеш како, луѓе кои, не знам, ете, си ги гледал, си навивал, си вриштал на терен, си пишувал и сето тоа, и сега слушаш одеднаш мојот, абе остави го купија за толку пари. Значи, страшна работа. Тие руши цела... Да, тие руши цела концепција. Те прави да не го сакаш веќе фудбалот. Значи, жалосно е. Мене ми искрено жал што, еве, разговараме за фудбалот како да е нешто најцрно, а треба да е нешто најдобро. Значи, најдобро. Игра, зашто да зборуваме? Младата репрезентација, ајде, одигра добро. Да. Така. Меѓутоа, на Европско првенство замина поиграна случајности. Шкотска Украина, тепаше Украина во Шкотска, како беше наднесо на Европа. Така. Се па клопија коцките. Во ред. Секој што треба. Самите Португали резултати... исто така стана европски шампион. А резултатите во Полска? Така. За што зборуваат? За силината на таа репрезентација? Па ние колку? Дадовме гол? Дадовме. Еден или два? Три. Три гола. Дадовме 17-18. Еден со Португалија, еден со Србија и два со Португалија. За што да разговараме? 10 гола примивме, три дадовме. Да, 10-3 гола разлика. Меѓутоа, на преварот со Шпанија е еден од најдобрите што сум ги видел до сега на македонската фудбалска репрезентација. А 5-0 пораз. 5-0 пораз, меѓутоа, да, меѓутоа најдобар. Значи имаш поединци како Джерар де Лофеу и останатите кои беа со играчи нели да на Бабунски и имаш и Асенсио изјава дека надпреварот многу лесно можеше да отиде и во добра насока за нас, односно во лоша за шпанците. За мене тој надпревар може да се извади голема поука не само за младите, него јас би му препорачал на селекторот на селекција да го погледне на тој надпревар и да извади многу поуки. Значи ја може да го имам гледано преку 10 пати тој надпревар. Поубав пораз немам видено. Пораз не треба да е убав, ама колку поуки и таква машка игра. И да имаш против една Шпанија 24 удари кон голот, а они само 11. Значи, стварна игра. Интересно, освен што ти последна топка, Шпанија имаше на целото првенство, најмала последна топка против нас. Да, толкова така. И начинот на кој изнесуваа на 1-0, на 2-0, точно е, после 65-та минута, тоа што е стандардна болка за македонските фудбалери, страшно паѓаме, 65-та, 70-та минута, тоа е ментално неработење со играчите и никој нема да ми го докаже тоа. Никој не може да ми го докаже тоа. Меѓутоа, од друга гледна точка, значи, истата таа репрезентација што да игра тага со Шпанија, так, под водство на Благоја Милевски, не може да изигра на таков начин, на сличен начин или да го даде толку многу максимумот, под водство на друг тренер, во случајов Игор Ангеловски. Апсолутно. Апсолутно. Так. Ние гледаме само дека тројци или четворици играчи се пресликаа во младите кои буквално дојдоа само и ќе ве смениме, да, а ќе останам со стариве, со стариов калибар, ја што си го викнав, значи. Мусливо, Вилковски, Барде и Николов. Да. Епа еве се, нели, ајде да се сетиме како беше селекторот додека ги немаше младите. Му вриеше, му гореше, да, така. Да, имаше пораз до пораз дефинитивно, така. Црна серија. Значи, ко можевме од Ливан да изгубиме 0-1, така. Ливан, да. Па... Срамота е да збориме дека сме изгубили. Ајде, кажете ми, имаме... Кукаме, немаме фудбалери, нели, вамо тамо, и тие што ги имаме. Не ве, имаме, Перо, имаме фудбалери. Го имаме Јаковиќ, кој што не добра средец во Турција. Апсолутно, да. Го имаме
Мариот Бабунски, Давид, кој што у Јапонија е фантастичен. Да, игра добро. Игра одлично, се бил далеко. Колку е далеко цел свет е 5 сата пат. Не е само тоа, имаме и многу други фудбалери што да играат и во Македонија и, на, и во странство. Имаме Зених Усмани. Имаме Зених Усмани у Домжале, кој што е на замели во средниот ред, а Домжале сезонава втора екипа во Словенија. Три пати е најдобар во Словенија во тој среден ред. Во среден ред. Да. Имаме еден Марко Симоновски. А нема играно, значи. Марко Симоновски е прв стрелец на Лакти во Финска, втор стрелец. Кјумбев каже дека се тепа цела Финска сега за него. И ние мака мачиме, ние мака мачиме вечето со Левбек, кај просто кажано. Да. И сега не може, ако сме изгубиле од Либан, не може да се викнат тие фудбалери. Левбек, Левбек, Ашковски. Ашковски е, игра Левбек во Фортуна Ситарт, Холандија, втора лига. Меѓутоа е прв стрелец на екипата. Фортуна Ситарт е прва на табела. Следна година ќе игра дефинитивно според мене во најдобрата лига во Холандија. Левбек игра, а е прв стрелец. Епа ќе го земат кога ќе игра прва лига. Левбек. Да, епа ќе го земат кога ќе игра у прва лига. Епак... Значи првен треба да се докаже, па текно. Истото беше случај со неколку фудбалери. Да. Така сега, беше случај со и со Несторовски. Несторовски беше две сезони на СЕС во Хрватска. Требаше да потпише во Италија за да дебютира. И сега правиш комбинации, неможни комбинации, значи треба да си, не знам како, значи ментално, ајде да не потребуваме, толку тешко изборуваме. И сега, ако знаеш дека Калиовски на десна страна игра фантастично и така игра и во Лиц, и така на тоа. Ово почна од преворот кој е бек против Албанија. Треба да чекаме сега во премиер лига да заигра. На таа позиција, па треба да видиме. И тоа е тоа, и сега ако збориме дека... И сега ти го враќаш на бек него, така. го трошиш безпотребно. 15 минути одигра Алиовски, десен бек против Албанија, во тие 15 минути кога направивме пресвртот и имав муште многу шанси за гол. Кога го врати, како лев бек, или како лево крило после, нели? Да, го префрли напред. Да. Повторно па на. Се гледа кам, се гледа кам лежи таа позиција како робен дека ги има тие движења, дека кој ќе тргне у лево, знаеш дека ќе тргне у лево, знаеш дека ќе тргне у лево, ама ете не може да изгуби топката или удари или има добар пас или не знам дупли да одиграат или било што. Се гледа кам лежи таа позиција и упорно оди на таа позиција која смета селектора дека сега, треба да игра. Во една таква ситуација нема место, нема место. Имаме. Значи Пандев е веќе 34-5 години. Апсолутно. Така. Ќе го тргнеш Пандев. Моје размислување се не знам. Заслужуваме тука. Значи, да, треба да е тука. Значи, Пандев, нека седи на клупа. Он е мотиватор, он е лидер на таа репрезентација. Да, треба, паметно да биде, значи, ако треба, ќе влезе. Тука... Ама не може да го трошиш више Пандев. Пушти ги овие нека игра. Значи, моја размислување е дека веќе треба да се... Се слагам се, особено што веќе имаме добри футболери кои што може да го знам. Ама знаеш, дека тука имаме работи, значи федерацијата која си ги завршила, жал ми е што така ја спомнам, и за Горан Пандев, и на начинот на кој го договорија Ѓорѓев да игра за репрезентација, нели? Значи тоа се работи некако условени не за мене. Не само Ѓорѓев, во прашање, има уште неколку футболери кои што се договорени за да приведат повеќе за репрезентација. Имаат подпишано договор, дали джентлменски сепак договор или написано, не знам, тука неќам да навлагам. Меѓутоа имаат договор дека мора да играат. Барем 10 минути мора да играат. Али се случи една добра работа, според мене добра работа. Синдикатот на футболери го примија во FIFPro. Конечно веќе светов и Европа, светов застана позади играчите и така натаму. За малци таа би... За малци таа... Тоа сега да кажам. Само ќе ми прости. Имаме гледач на нејата. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Во Дохлице јавевам, господине, јас на едно време бе фудбалер, она генерација што постигна најпоќе голови во светот. Ве слушаме? Пардон, 79-та, ако се сеќе по старите генерации. Да, сум слушал, меѓутоа, повелете, имате ли нешто да кажете зашто е ваква ситуацијата во Македонија? Тој сум јас најголемиот стрелец во светот со 53 гола постигнати. 53 гола постигнати. На добар стрелец, ако добро разбрав. На една утакмица. Да. На една утакмица. Па, не се кажа, Панчев даваше многу голови. Тоа е за Гинис, дефинитивно за Гинис. Па, Панчев има и повеќе даден од мене 80-90 голови. А резултатот беше 131-1. Точно.
Така, 139-1 беше мишлични, да. Знам и како се случуваше тоа. Ќе даде гол, ќе излезе надвор од гололинија, што ќе тргне на топката. Епа, тоа е нека знаја. Добро, дали е тоа? Точно е тоа, не смееше лопката да излезе 90 минути надвор од линијата. Така. Некој прашање на ниво. Имате ли прашање некој? Господина, не ги познавам до вас. Колеги ми се од редакција. Благодарам. Добро, фала, пријатно. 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 Имаше, не знам, памтен си тја за тоа како тој е направил дефинитивно. Издегуваше стрелец од надвор гол, гуманот ваќаше назад, така почне. Беше да се забрза работа. 139-1. И тој еден не е случајно паднал, за не видел гуманот. Значи, зборуваме за Панче Тјумбев. За синдикатот. Да, за синдикатот. Благодарете на неговата честа. И таму ќе изгубевме. Мислам, ќе изгубевме таква питка. И тука имаше робот од Јосиф Георгиевски да се формира паралелен синдикат. Ма немаше, ајде. Тоа само мислам. Да? Немало ништо. И тоа, значи, тоа е, до кое дно што може да се отиде, тоа е, како да ти кажам, тоа што го зборевме за Петер Нумовски. Исто да. Сега, исто е Зилчо, само што Илчо е сега. А како да го кажам? Не, значи пази, има разлика во верзиите. Тоа е нешто полоша верзија веројатно. Којко значи Петар пробува да го копира Илчо, ама не моди слабо моди копирањето затоа што можеме да кажеме дека Петар е малце посемен човек од за разлика од Илчо Георгиевски. Да? Се слагам, да. Ајде имаме уште 7-8 минути малку за ракометот, сепак е ракометот. Да. Една убава тема, убава приказка може би. Според мене, дефинитивно заслужено што, значи прво, ајде да кажам, се беа доделување нели на наградите на агенцијата за млади спорт. Најдобар спортист ракометар, најдобра федерација, најдобри екипи во женски и во машки спорт, значи младински екипи, слично грото награди на агенцијата за млади спорт. Има пропуст. Ги зема ракометарите. Добро, изгледа дека Мукаетов си ја свати сериозно. Мислам дека следната година нема да биде вака бирањето на награди, малце построго ќе биде рангирањето и оценувањето на спортови и успеси, така да ми се чини дека последниве 5-6 години нонстоп има некој пропуст во ова доделување на награди спортист на година. Имаше разговор да се смена некои точки при гласање или да се трна некои услови, да се додадат услови и слично околу начинот на гласењето, зашто тука учествуваме ние како спортски новинари. Апсолутно. И спортски работници, тренери, играчи и така да. Не знам, има промени. Само уште една дигресија ќе направам, ќе се вратам малку назад кога зборувавме за фудбал, тоа доделување на награди во знаев дека тоа ќе го спомнеш. Го коментираме. Тоа ме купка колку најдобри фудбалери. Добро, перо ти знаеш ли? Ти знаеш ли која е награда тежи повеќе? Дали најдобар фудбалер на годината или најдобар фудбалер во странство? Значи, а колку фудбалери се? Најдобар македонски фудбалер и најдобар македонски фудбалер во странство. А Пантов кој е подобар? Кој е подобар се? Не знам која е. Која награда теже повеќе? Кажи ми ти дали тој што игра во странство не е македонски фудбалер? Апсолутно е македонски, како не? Не знам, тоа мора да се. Треба да бираме ние. Апсолутно. Сега да се избира, значи, да бираме... на цел континент избираат најдобар фудбалер на Европа, на Африка, не. Ама ние избираме двајца. Ама еден, да, ние избираме двајца. Ама ние можеме некој, ние можеме најдобар фудбалер Македонија што игра во Англија, најдобар фудбалер што игра во Словенија, најдобар. Така ќе ги има многу. Пера, доволно говори фактот која беше доделување на награди за фудбалер дека пола сала беше празна, затоа што пола луѓе и не се... Па, Игор, смешно. Мислам, тоа што се правеше е стварно смешно. Апсолутно. Ништо не е измислено 20 години. Точно. Се сложувам. Ајде се посвеме за ракометот. 2018-та следува европско, може да поразговараме. Може да поразговараме. Раул дојде, Миркуловски денес кога се приклучи заедно со Талески, комплетна репрезентација. Имаме искусна и добра репрезентација, пак е Кирил Лазаров си ја предводи. Имаме ли шанса? Им тешка група ни падна дефинитивно, меѓутоа имаме ли шанса? Знаеш, Србија, Црна Гора, кој Црна Гора, Германија и Словенија. Да. Види, знаеш што е чудно во оваа репрезентација? Веќе неколку шампионати поред, ние се навикнуваме да викаме дека ова е последна шанса на оваа генерација. Генерација да си останува. Генерација да си останува. Остарев со тоа, да. Остарев со таа теза, да ти кажам. Ја откако сум спортски новинар, тоа е моаветот. Значи, ова е последна шанса. Олимпијада, чека не оваа другата, третата. Е сега што е доброто според мене во оваа генерација. Покри е Раул Гонзелес. Раул Гонзелес секој е добро. Меѓутоа, значи, Македонија има сега шутери како што немало никогаш во историјата.
Значи сме ги имали Мојсовски, Меркуловски, меѓутоа тие биле повеќе. Да, Меркуловски повеќе. Да, сега имаме Лазаров, Талевски, Кузмановски. Прибак. Прибак. Немање. И ете го повторно тука некаде Меркуловски, Неловски исто така. Значи сите се големи ракометари, крупни, високи ракометари што имаат неверојатен скок шут. Крилата се феноменални. Да. Анасков игра во страшна форма. И Георгиевски. Георгиевски е одличен. Да. Е единствен проблем, извини, Столе стандардно си е си да 100%, мако не и повеќе од 100% од своите можности. Пешевски е тука и... Да, и еден се проблем според мене е голманската позиција. Не дека е Борко слаб, меѓутоа, ако изигра барем со 50% од тоа што го игра во Барселона, Македонија ќе биде многу јак. Да, се сложувам со ова, ќе додам само дека можат многу. Факт е дека можат многу, преискусни се. Преискусни се, нема ништо да смениме ако изгубиме или ако изгубат они, значи стварно противникот бил подобар. Меѓутоа, не треба да се плашат сега, барем овој момент на ваков состав и на ваков селектор да кажат дека многу е реално да поминеме група, него да бараат алиби дека групата ни е тешка. Да, они ќе пробаат. Може и резервирано, може и тактички, сето тоа го изјавуваат, меѓутоа простор за изговор нема, затоа што се преискусни, предобри, премногу знаат и играат во големи клубови. Така. Ќе биде полесно затоа што да три репрезентации понатаму, ќе ни треба една победа за да обезбедиме пласман последната рунда. Да, ама не заборавиме со Словенија, со Германија и со апсолутно многу тешка група. Тешка група, сите групи се тешки. Во другата група играат Србија и Хрватска. Играат тука Шведска, Норвешка, Данска, мислам Франција, Шпанија, секаде има. Па да ти кажам, јас многу повеќе сакам Шпанија, Данска или тие трима скандинавски да ни паднат, него овие што ни падна. Да. Тоа што може тоа што две бивши славенски репрезентации кои што се спадна јак. Ние по дефолт некако кога се па и не само бараме и не само бараме, туку тешко играме. Туку тешко играме против репрезентацијата од бивша Југославија. Да. Тоа е ракометот. Тоа е тука. И не само ракометот, секаде и во фудбал и во кошарка, во секој спорт, ние можеме да одиграме, не знам, фудбал со Холандија, не знам. 0-0. Ќе дојдеме со. Да. Од бивша Југославија, нека репрезентација. Така. Е сега, само ќе ти од Гренол до 0-0. Од Гибралтар. Од Гибралтар, ќе. Па само ќе те коригирам, не само што е искусна репрезентацијата, туку е спојна младост и искуство. Не, се согласувам дека е одлична репрезентација. И ако не го искористиме Рао Гонзалес. Нема од што се плаши. Клубски, имаме еден проблем. Вардаг е европски шампион. Значи никогаш во историја не се случило тако и секоја чест на Раул и на момците. Меѓутоа излезе дека Чевали од Металург изгради повеќе млади играчи од колку што искачи од Вардар. Тоа е факт. И сега, да, имаме европски шампион во Вардар, меѓутоа и нината ни е малку потанка тука. Отколку... Види, академија на Вардар функционира 3 години. И првичната идеја е да се добијат првите македонски репрезентативци после 5 години. Е, сега не гледам вака наведум, меѓутоа мислам дека е малку рано да збориме. Ако проложат вака да функционираат тие младински школи на Вардар што има низ територија на цела Македонија, може да имаме доста репрезентативци кои што ќе потекнуваат од Вардар. Так. Дај Боже. Јас мислам само иако Металург, иако Металург има кредити околу ова прашање безбри. Има, па сите на нешто излегува млади, не ги спомена, сите со Металург. Сите. Да. Сите одреден со Металург. А од Вардар немаме сега некој така млад. Ништо, ама ќе испуштиме, збориме за куглање, бициклизам, спортови кои се забрани, гимнастика, атлетика, нели? Спомнавме на почетокот, федерации има, све они нешто не сакаме, нема пари, ама кога ќе дојде дома се да доделуваат средства. Па ти знаеш ли ние каква програма имаме, само дајте пари и сето тоа. И после се лутат останатите федерации или атлетика или не знам што, зашто се заборави. Кажете ми каква логика има, имам още 2 минути. Каква логика има, пример, го почитувам и го сакам Столе Стоилов, апсолутно, не велам дека незаслужено спортист на Скопје. Меѓутоа имаме во каратето имаме светски купос, првак, европски и така натаму. Тој не е, се Столе во колективен спорт, па малку е
И тоа, Перо Антич не, имаше разговор на свој лига, да. Лига Европа, не Евро Лига со кошарка. Така да. Значи, Фил, да, Фили имаше на разговор со директорот за агенци... на агенција за млади и спорт, Дарко Каевски, околу ова прашање и беше потврдено од речиси од сите новинари дека треба се направи според тежината на спортот да се добива повеќе поени. Затоа што има спортови, Перо, каде што имаш три не знам спортисти. Добро. Ја не се сложувам. На европско првенство. И сега нашиот ако отиде таму ќе освои бронзен медал. Не се сложувам со ова. Значи може Вардар да биде европски шампион, може некој македонец да го победи Ронио Саливен у снукер, онака го земам како пример так. Спортот, снукер и United Kingdom тама да биде тоа у Крусибол театар да биде светски шампион. Значи тоа може да биде, не знам, многу повредно отколку нели у моментот што освоил Вардар како колектив. Рангирање на спорт... Тоа зависи, рангирање на спортови... Рангирање на Вардар е многу поважно. Да, абсолютно. Меѓутоа, ако дојде до рангирање на спортови, ќе направиш една насока во младината, ќе речат, леле, ова е спорт број 1. Јас ќе да тренирам ракомет, нема да тренирам пливање, пример. Значи, ако има рангирање во спортови, значи, апсолутно мора да има се замисли може да освои да освојат златен медали во карате. Јас мислам дека треба да има рангирање, рангирање во Волбек и сега кога ќе ги ако не рангирање, кога ќе имаш кој подобро. Светски првак во традиционална карате. Да, традиционално. Точно, да, точно, точно. Значи не е мала работа. Не е мала карате, да се слагам. Милиони се каратисти. Не, традиционалното карате е многу паднато во последно време. Не знам јас дали е паднато, не знам колку тренираат. Значи, пати било кое дете секое трето ќе ти каже ја карате тренирам. Апсолутно, да. Тоа сепак е прашање на вкусови, затоа и Дарко Каевски најави дека ќе се разговара во идниот период да се испеглаат овие прашања, рангирање, да се реши што да, е најдобро во држава. Рангирање на успехот треба да има, не на кој спорт, него на успехот. Да, еве проблеми имаме 20 европски шампиони. Во Перо Антич и Столе Стојков. Да. Ајде да го гледаме. Дошќе да завршиме мисијата, ајде, како си почнавме. Ајде. Можеме можем да продолжиме. Ова е последна емисија од Арена оваа година. Така. Ви благодарам што имате домаќини гости, како да ви кажам. На двајцата мислам дека опативме отприлика се она што е најгорливо можеби во македонскиот спорт, кошарката, фудбалот, ракометот. Нешто споменавме и за другите спортови. Нешто да им кажете на гледачите, јас ќе одјавам и сијати. Па, еве, јас прв ќе почнам, па Јовица нека заврши. Да им посакам на нашите гледачи, твоите, на целата телевизија, нели, средни празници. Нека не очувуваат проблеми, ќе има во спортот, меѓутоа само колку ќе бидеме објективни, колку брзи во решавањето, односно ние како спортски работници, колку ќе помогнеме во сето тоа. И на тебе, Перо, ти честитам, нели, празници вака јавно. Новогодишни божикни и сето тоа и се надевам дека 2018 ќе биде успешна за сите нас. Истото што го кажа Игор, да не се повторуваме. Подпишу. Сагам да ги поздравам сите гледачи, значи на телевизија Сонце, на Арена, на полн погодок на нашата емисија и слично сите колеги. Сретни празници, гледајте спорт, живејте со спортот и само така може да одиме напред. Перо, тебе ти благодарам на поканата. Ви благодарам още нешто, прихвативте и почитате гледачи сега и од моја лично име, од името на моите гости, на спортската редакција на телевизија Сонце, од целата екипа и од целата телевизија. Ви посакувам срещна, успешна и беричетна 2018 година. Колегите спомена, ќе има проблеми, меѓутоа да се надеваме дека се помалку и дека ќе се радуваме на многу повеќе успеши отколку на неубави работи. Ви благодарам што бевте мои гости. Се гледаме повторно во 2018 година, а не забравајте утре полн погодок. Довидување.